Денеска со голема гордост, но и радост, ја споделуваме веста за завршувањето на експресниот пат Страцин-Крива Паланка. Овој проект беше започнат од Социјалдемократскиот сојуз во 2018 година и над 90% од градежните работи веќе беа реализирани и завршени во средината на 2024 година. Да не беа блокадите во изминатиот период од страна на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, овој проект можеше да биде завршен уште во 2024 година. За жал, само од свои лични политички цели, пратениците од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ го кочеа проектот во изминатиот период преку Комисијата за финансирање и буџет, кој што со месеци го кочеше новиот предлог на законот за грант вреден 14 милиони евра. Со овој патен правец, жителите од целиот регион ќе можат побрзо и побезбедно да патуваат помеѓу Куманово и Крива Паланка, но и добиваме ново патно поврзување на една од најкомплексните делници на североистокот. Добиваме поврзаност помеѓу Скопје и Софија, нешто кое што, како што кажав, ќе влијае на развојот на трговијата и економијата, како и на локалната економија. Конечно, овој патен правец е граден по највисоки стандарди, преку кои избегнуваме многу црни точки, а добиваме и безбедност при патувањето за нашите граѓани и за сите учесници во сообраќајот.